Општина Штип и Универзитетот Гоце Делчев заеднички ќе го решаваат проблемот со селектирање на отпад. Целта на оваа акција е, покрај свеста за општествена одговорност за обезбедување поздрава животна средина, е да се минимизира и негативното влијание на амбалажниот отпад, исто како во европските земји. Што конкретно предвидува овој проект? Ова е основен прв состанок во кој што треба да се запознаеме и ние со состојбите со кои што се сега со надлежните за управување со отпад. Веројатно првиот чекор ќе биде изработка на соодветен план за управување со отпад, кој што заедно ние како стручна група и локалната власт ќе го направиме и ќе ги разгледаме сите аспекти на неговата имплементација. Од превенција до собирање, транспорт, мониторинг на резултатите од тоа. Но, има ли доволно свест и еколошка култура кај граѓаните за спроведување на оваа активност? Не, верувам дека се созреани условите да ги смениме работите на подобро, бидејќи во крајна линија сите како граѓани, како жители на Штип, нечистотијата или тоа околу нас ни смета најпрви на нас што живееме тука. Според градоначалникот Николов, ова е од суштинско значење за одржување на чиста и здрава животна средина. Ја започнуваме првата ваква акција за описменување, да речеме, на нас, останатите кои што не сме во тој сектор на одржувањето и начинот на справувањето со комуналниот отпад, за да можеме да соодветно ги едуцираме сите институции. Квалитетното и правилното управување со отпад не е евтина работа и затоа е потребна поддршка од регулаторните тела или од централната власт.